Адхок мерките кои на никаков начин не придонесуваат за подобрување на состојбата, туку се причина за подсмев поради неконзистентноста и за резигнација поради можната фаворизација, стануваат парадигма на начинот на кој локалните власти постојано смислуваат нови решенија на проблемите. Па што ќе се решат проблемите? Ова само за да се плаќа, овие коли овде на паркингов може да го загадат ваздухот. Загадуваат други работи у Скопје ваздух, а не овде. Како може овде да се загади ваздухот, а олимписко, ова, речи го, етно село, таму не се загадува ваздухот. Таму тие да работат рестораните. Можеби од таа страна на Водно и навистина е помала полуцијата. Иако е просто неверојатно така и да остане со оглед на најавените обилни дождови од пријави проследени со силни грмотевици, кои на површина од поплавата ќе го изнесат сиот отпад кој бил складиран во подрумите. Значи, пред изборите не иќеше, сега па праќал преку Јанчев порака дека сакал да се соочи. Претпоставувам дека ви е медијатор пратеникот кој што ви е заеднички пријател, меѓутоа он нека се спреми за дуел со органите, нека си докажува таму, мене нема што да ми докажува. Тој што во меѓувреме успеал да се докаже наместо во дуел со органите ќе стане нивен член. Нерафинираните, но упорни дејци горат од желба својата жед постојано да ја гасат само на чешмата на власта, уверени дека таа ќе ги лечи јуначките рани стекнати низ минатите политички битки. Таа е вода лековита за сите, за очи, за се, за раката боли, ногата боли, се. Кој верува, кој не верува, утре се црква идете, џабе. Најважно од се е да се верува, се разбира и да се знае на која црква треба да и се крсти тој што решил по кој знае кој пат да ја менува политичката религија. Оти само посебни свештеници се секогаш подготвени да им ги отворат вратите на рајот на неверниците. Чедо Саздовски е човек кој што ми е пријател долги години. Се бунтувам и јавно ти се спротивставувам да од мојата земја правиш да биде двојазична, да биде федерализирана. Во суштина, човекот верува во концептот едно општество за сите. Абе, може ли салто напред и назад на албански? Не може. Не верува во чиста Македонија. Ја мислам дека тој ќе си направи и веќе си направи салто мортале, тоа на италијански така го викам. Во суштина, човекот верува дека реформите треба да се поддржат. Зоране, јас сакам да те посоветувам дека е време да престанеш да го слушаш оној чичкото од скопското кале, а со тоа и да престанеш да ја разнебитуваш мојата држава Македонија. Не може да се правам јас сега глув при уши. Оние што не дочуле и припаѓаат на таа ухлеблителска каста, треба да си ги зачистат, бидејќи ќе мора добро да чујат како промената на сопственоста врз душите влијае на однесувањето, особено кога пред новиот газда, со ситење, лукаш во бунарот до кој од неодамна си се напојувал. Не ми дозволува во Сител да те поканам. Не постоеше ти за Сител, што ти е тебе? Слушај, луѓето така, тие нема да постојат. Сонце ќе постои, окей? Вака, Сител 3 не постои више. Како излегов ја, не постои. Ама и другата? Па и другата иде на Колку време ти дај? Е, не да. Колку време ти дај? Не знам, ти што викаш? Што сме днес? Април? Него у кадар, не мене, него у кадар. И на крајот, за она што навистина му недостига, генерално на секој што ќе сака да се скрие или да е во кадарот. Ако ме прашате што прво фалеше таму, ќе кажам кафе. Горчливо или слатко, сеедно, ако успее да ги отрезни тие што го бираат. Кадарот.